Јавното предпријатие Комуналец минатиот викенд спроведе акција за собирање комунален неопасен цврст отпад, кој представува проблем за граѓаните. Заради неговата големина не може да го депонираат во специјалните садови кои се поставени низ општина Битола. Затоа ИОП Комуналец превзеде во програмата зацрта уствари да во текот на 2010-та спроведиме две такви акции, каде што граѓаните ќе можат на одредени пунктови да го одлагат тој вид на отпад. Се работи за стар намештај, стари кујински апарати, техничка застарена роба, која што, како што кажа, според волуменот, не може да се депонира во тие специјални садови. Првата акција годинава беше во април, а втората сега во октомври, која се реализира на два пати. Вториот пат ќе биде четвртиот викенд од октомври, а собирањето ќе се одвива на 4 пункта. Значи, на 4 пунктови локации, тоа се основното училиште во непосредна близина Тодор Ангелевски, понатаму во непосредна близина на населба Карпошка и социјални грижи, населба Ремо имаме и основно училиште Климент Охридски, така да планиравме да го фатиме скоро цел дел од градот, со тоа што ќе напоменам повторно дека на 22 и 23 повторно ова акција граѓаните ќе можат да го одлагат тој отпад кој што навистина не знаат и тие самите што да прават со тој отпад. Доколку интересот биде задоволителен, во текот на наредната 2011, може би бројот на повторувања на оваа акција ќе ја зголемиме, наместо пролетна, јасенска, ќе направиме може би квартално или може би секој месец, како ќе има потреба. Овој отпад понатаму се депонира на депонијата Мегленци. Тој е комунален неопасен цврст отпад, значи истиот отпад повторно се депонира на нашата депонија Мегленци, така да понатаму се има истоветен третман како и другиот комунален отпад. Граѓаните навистина тие тој вид на отпад го одлагаја онаму каде што ќе најде простор и место. Сепак знаете дека тој можеби е биоразградлив, значи не е категорија на опасен отпад, али сепак мора да има и третмани за тој отпад. Можем да кажам дека самите граѓани на некогу наврати се јавува кај нас како да се справат со тој вид на отпад, така да и на ниво на држава сепак е тоа регулирано со јавните предпријатија кои што се грижат за тој отпад. Се надеваат дека на наредната акција интересот кај граѓаните за депонирање на овој комунален отпад ќе биде поголем.